Име на предметот: Уметничка слика „Зима“. Современа уметност, автор Димитар Кондовски, кој е роден во Скопје. Авторот е еден од поистакнатите македонски сликари, особено во портретната уметност и изработка на творби, преку кои ја изразува тајната и убавината на иконите, претставени со современ израз. Период и датација: 1951 година. Потекло: Депо за дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа, Завод и Музеј Битола. Материјал и техника: маслени бои на платно. Димензии: 100 на 78 сантиметри. Кратка приказна. На сликата е претставена жена, речиси во целост. Има изразито лице и, иако е поставено во погорниот дел од сликата, тоа е сепак доминантно и највпечатливо. Со долга коса е и има неприродно издолжен врат. Облечена е во темен костум, кој се протега низ целото тело. Покрај нејзиниот портрет, на кој најдоминантни се издолжени очи, авторот и ги насликал и рацете, кои се исто така издолжени, необични и слаби. Насловот е „Зима“ и има символично значење, кое потекнува од расположбата на жената: замислено, темно, осамено, несреќно. Во самиот лик доминира тага и замисленост. Рацете се грчевито поставени околу телото, како да се обидува да го заштити од сите удари и навреди, но и од емотивна тага. Сликата е насликана со минимална употреба на бои, две до три, и спаѓа во таканаречените монохроматски, што значи дека бојата и речиси е неприсутна, туку тука е само да ја изрази тежината и тешката расположба на осамената жена. Употреба. Сликата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важна за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и Музеј од Битола.